Сите велат дерби, но според спортските дефиниции далеку е од дерби. Можеби дерби на дното, но сепак сѐ уште е натпревар со најголем ривалитет кога комшиските градови се во прашање. Утре на градскиот стадион во Кавадарци, Тиквеш го пречекува Вардар од Неготино. Натпревар од калибарот да се биде или не за кавадаречкиот фудбал. Да бидеме малку попрецизни. Двете екипи се наоѓаат на претпоследното, односно на третото место одзади на првенствената табела. Двете екипи се борат за опстанок во второлигашкото друштво. Вардар сега засега има два бода предност пред екипата на Тиквеш и доколку Тиквеш утре загуби со петте бода предност, Тиквеш и дефинитивно ќе испадне од второлигашкото друштво. Но, доколку Тиквеш утре победи, ќе има еден бод повеќе од Вардар и буквално опстанокот во втората по ранг лига фудбалска на Македонија ќе се одлучува во последните три-четири првенствени кола. Значи, едноставно, Кавадарчани утре мора да ги совладаат своите комшии од Неготино. Ќе биде жестоко на теренот, но се очекува да биде жестоко и на трибините. Лозари, Ултра Кру, Бригада 12, Наше маало, навивачките подгрупи, сите најавуваат беспоштедно навивање и борба на трибините. Не онаа вистинска борба, туку борба за надвикување, надгласување и се разбира за тоа кој на крај ќе се радува на победата. Но и винарите од Неготино со свои сметки најавуваат дека ќе дојдат во голем број во Кавадарци. Значи, жестоко на теренот, жестоко на трибините и едноставно утре во 16 часот мора да се биде на градскиот стадион во Кавадарци, да се проследи комшискиот ривалитет помеѓу Тиквеш и Вардар.